Почитувани граѓани, доаѓа време за нова одлука. Кога треба да го направиме следниот чекор од овој вистински пат по кој што се движи Република Македонија. Имаме историска можност на претстојниот референдум да излеземе и заедно да избереме сигурна иднина. Македонско-грчкиот договор ширум ги отвара европските перспективи, обезбедува членство во Европската Унија и НАТО со загарантиран македонски идентитет. Со членството во Европската Унија, значително ќе се зголемат фондовите кои Европската Унија ги вложува во нашата инфраструктура. Тоа значи многу повеќе пари за нови патишта, водоводи, канализации, пречистителни станици, повеќе пари за нови училишта, градинки. Со влезот во Европската Унија, Македонија станува дел од пазар на 500 милиони потрошувачи, а македонските производи стануваат рамноправни на големиот европски пазар. Досегашните искуства на земјите од регионот покажуваат дека по влезот во Европската Унија, економскиот раст се интензивира, невработеноста се намалува, а расте извозот и бројот на нови работни места. Членството во Европската Унија ги зголемува домашните и странските инвестиции. Новите инвестиции ќе донесат повеќе пари, нови работни места, повисок БДП и повисок животен стандард. На пример, бруто домашниот производ на Унгарија се зголемил за 23%, на Чешка се зголемил за 37%, а дури за 63% се зголемил бруто домашниот производ на Полска по влегувањето во Европската Унија. Почитувани граѓани, членството во Европската Унија и НАТО носи огромни придобивки за сите нас. Овде од мојата родна Струмица ве повикувам да излеземе на референдумот и заедно, обединети, да ја обезбедиме македонската иднина, како рамноправна членка во Европската Унија и НАТО, со зајакнат и заштитен македонски идентитет. На референдумот на 30 септември да кажеме да за влез во Европската Унија и НАТО, со зајакнат македонски идентитет. Да кажеме да за македонската иднина. Ви благодарам.